Еден од најзначајните проекти се изградба на детска градинка во непосредна близина на основното училиште Гоце Делчев и изградба на спортска сала во рамките на основното училиште Гоце Делчев, како и многу други проекти кои што се составен дел од нашата програма. Да можеме во иднина да ги реализираме сите проекти кои што се во интерес на жителите, не само на Долно Лисиче, туку и на целата општина Аеродром. Јас се надевам дека програмата ќе биде во целост реализирана.